Dobro večer, početovni gledači, vreme je za zaspi ako možeš, so Dragan Milosavljević i Goran Momirovski. Nekada je vo 19. od vek, može bi nešto porano, sve mislim neka veća vo 19. od vek, skovana jedna terminologija za Otomanskata imperija koja vo zapadniot svet se narekuvala bolniot na Босфорот. Мене ми се чини дека во овој момент за нашата држава слободно може да се искористи терминот болниот покрај Вардар, држава која што самата себе се уништува, или ако сака да бидеме по-конкретни, власт која што ја уништува државата. На сите можни начини тоа го гледаме преку сите успеси што секидневно можеме да ги пронајдеме по нашите улици, преку протести на студентите, протести на ФЗОМ, протест на универзитети, протест на земјоделци, протест на доктори, на кој сакате, затоа што многу ни убава оваа земја. И додека техничката влада се обидува да обезбеди сигурни, безбедни, јасни, фер избори, на Македонија се случува меѓу другото и целосно уништување на енергетскиот систем. Енергетскиот систем е она што државата ја прави самоодржлива и онаа земја која што нема во собствени раце, собствени ресурси за енергија, не може да се нарече независна по ниједна основа. Се извинувам заради ваквиот вовет, меѓутоа навистина сум револтиран од она што се случува последниве денови, како информација поточно излегува од ценети професори кои што практично испраќаат крик до јавноста да не се дозволи нашиот енергетски сектор да биде фрлен во туги раце и да останеме на цедило. Вечерва за таа тема ќе зборуваме со двајца ценети професори, господинот Константин Димитров, добра вечер. И господ... и господинот Атанас Котонески, добра вечер. Добра вечер. Може би малку претерав во патетика кога во воведот на оваа емисија, меѓутоа навистина кога човек ќе поразговара со луѓе кои како вас кои што апсолутно ја разбираат темата и кога ќе осознае од прва рака што всушност се случува, не може поинаку да се почувствува освен разочаран и поразен. Во право сте, значи бројките кои што се пред нас се многу лоши и штетите што Македонија ќе ги трпи од особено од стратешкиот инвеститор Митилинеос се фрапантно лоши. Некои мои колеги пред малку ми рекоа ова, некој да внимаваше олку лошо да го напише за Македонија, олку добро за стратешкиот инвеститор, немаше да успее. Значи ова е како да го пишувал предлог законот стратешкиот инвеститор, а не владата. Ние заправо и не знаеме кој во владата ова го пишува. Значи би сакале да знаеме кој ова го пишува, оти тој што го пишува треба утре за утре да се повика на одговорност. Ова што како документ е стигнато до собрание е практично финансиско самоубиство на државата од енергетски аспект. Може ли само се изнуке да кажеме за тие што може би не се во тек? Во петок македонското собрание 120 пратеници треба да гласаат за 4 утре на најверојатно. Утре почнува точката, се дали ќе стигнат? Да. Три дена трае расправата. Да, најмалку три дена се очекува петок и може би сабота. Еве не е важно, наредниве денови ќе треба да се гласа за 4 проекти кои што се од некаква формално правно најава од владата, енергетска, стратешка иднина, не знам, безбедност на Македонија, но во суштина главен проблем за вас експертите, па и за нас новинарите, за јавноста, е еден проект на грчки инвеститор, кој што всушност не е баш инвеститор. Ние сме инвеститори, а тие се само корисници, се дозволам се на ваква оценка, каде што Македонија треба да даде 50 милиони евра кеш на инвеститорот, тој треба да направи една, како да ја наречам, гасна електрана за производство на струја и за загревање, нали, за парно, тој што треба да чини 290 милиони евра, и тука стига договорот кој што веќе го видовме изминативе денови, дојдене до пратениците и... Ние пред 5-6 дена го видовме договорот прв пат. Значи, нетранспарентен е целосно процесот. За 5-6 дена успеавме да ги видиме сите замки што се кријат во документацијата. И во право сте. Првата голем проблем е што на овој инвеститор му се дават 50 милиони евра државна помош. Зошто баш 50, а не 40 или 60, никој не кажува. Како заокружили баш на 50? Второ, му се дава плац кој што Македонија мора да го уреди, а тој да го стопанисува. Значи, со никакви вложувања тој ќе добие уреден плац, кој што по наши некои пресметки чини 20 милиони евра. Нека ги
Тој што во моментов, долгорочното користење негово ќе стигне и до 50 милиони евра. Значи Македонија веднаш дава 50 кеш и 20 да го уреди плацот. 70 даваме уште не почнато. Целата постројка, вие рековте, 290 чини милиони евра, но пазарните бројки покажува дека таква постројка во околината, во овој регион и секаде во Европа чини многу помалку, чини 180 милиони евра. Со таква моќ, 290 милиони евра е на владата. Да, да, да. Не, проценката. Да, на владата. Во предлог документацијата е 290. Но ако прашате било кој што се занимава со гасни електрани, 165 мегавати се прават за 180 милиони евра, нека бидат и 190. Претпоставувам дека веројатно ќе биде прашање кај нас повторно некој специфичен момент. Нема специфичен момент, и таа е технологија што е јасна. Значи не е тоа нека вселенска технологија, таа е технологија која што е јасно на пазарот колку чини. Допред некоја година чинеше многу помалку, чинеше 0,8 по мегават инсталиран, сега чини 1,1-1,2 по инсталиран мегават. Како и да множите, чини испод 200. Да, они велат чини 290. Кај нас во емисијава, луѓето што ги предлагаат овие проекти, големи идеи од владата, воопшто не доаѓаат. И минатиот пат бевте ви за Чебрен, кога зборувавме, предходно со вас зборувавме, бевте кога беше набавка на мазут пред една година и така натаму и така натаму. Ке го задавам професор Димитров, вие бевте вечера на друга телевизија на ТВ24, да. Ме интересира кои се владините аргументи зошто треба да се дадат 110-20 милиони повеќе за овој проект од реалната цена на чинење. Вие се судривте вечерва со представник на владата, да речеме, за овој проект. Тоа е за жал дека со такво размислување на владата ние сме на вакво дереже. Нивното ние не можеме, ние не знаеме. Вие, професорите, некога сте знаеле, сте биле, ама после тоа ништо не е изградено и во сега мора ние да ангажираме други да го прават. И викам, точно е. Бидејќи во владата седат луѓе како вас, кои што сметат дека не можеме и не знаеме. Па зошто не сте градиле? Затоа што не ни дадовте можност. Затоа што веднаш вие одите со еден конформистички пристап, ќе си ангажирам некого, нека гради, ако добијам некој success fee, се вика тоа на запад за лобирање, не дај Боже, може и вистина е дека ќе земат некои пари, не знам дали да поверувам во тоа, а нема а народот верува, и од тоа, и велиме, ама не имаме, и велам, ние имаме знаење, само се нема волја и не се сака и се подценува и тоа што е нафагува. Ама зошто професорите вие направите? Професорите нема да земат лопати да зидат. Ние затоа имаме градежни компании, имаме компании кои што работат во челичната, кои што монтажа, кои што одржуваат овие постројки. Работат на странски пазари. Кои што работиме на странски пазари. Па имаме, викам, кај вас во ЕСМ едно чудо вработени развојно деление, па нека седнат тие што зимат високи плати, нека го направат проектот. И викам, ја уше нешто, уше, зошто? Викам, зошто луѓе се прави вакви срамни постапки, како што беше со Чебрен, викам, да ве подсетам, во 2 минути пред избори, сите вакви документи да ги подпишува некој што е во техничка влада. Тогаш на 25 декември влада донесе одлука 2019, во јануари 2020 се распиша тендер, во февруари го сменија тендер од техничката влада. Зборам, значи, за време на предходни избори. Што се случи сега есенва? Ај сега на 5 месеци пред избори, па не се ни 5-6 месеци пред избори, септември до крајот на декември, е, подпишуваме договор, избравме, 4 години го квачеа. И сега готово го подпишуваме договор со, беше со ППСИ од Грција, што е производителот на енергија, и фала Богу, бидејќи народот, гласот на народот, медиумите кои што многу помогна благодарение, да се освестат, да разберат, да притиснат, па Бога и може и се уплаши од нешто, и се спречи, кој го подпиша, па го подпишува не премиерот, него заменик премиерот, подпиша одлуката дека се поништува тој јавен бој, ама одма како онаквото пуштаат во собрание, брза постапка, без никаква јавна дискусија,
без никакви образложения зашто е ова и од денешка доаѓаме. Како што каже колегата Тунески, суверенитетот на државата не го разбираат по што се состои. Задачата на електростопанство на Македонија е да обезбеди доволна количина електрична енергија со добар квалитет, а не со 150-160 напонот волти да биде кај потрошувачи да им ги расипува апаратите и да биде со најниска можна цена за потрошувачите, стопанството и граѓаните. Тоа е нивната задача. Они примаат плата од нас, затоа што преку владата стимулација плати и викат продаваме електричен, ние сме им ги дали орудијата за работа. Е, овдека имате една искривоколчен пристап. Ама имаме постројки у Македонија. Имаме постројки, ама не се наши. Имам постројка таму, туѓа е. Таа е постројката на ете руска компанија која што е таму, сончевите централи што се прават јавно, тие се произведуваат и продаваат електрична енергија на берза, а ја ако сакам да купам, ја плаќам. Да, ама тоа ние може, знаете, кај нас е, ве немојте луѓе, суверенитетот кој што велиме ти треба храна, вода, војска за границата и енергетиката. Ние не сме суверени, бидејќи немаме фосилни горива, ама барем во производството на електрична енергија колку можеме да се заштитиме. И ние велиме од секогаш да се гради. Ние поздравуваме изградбата, ама ние, а не да го гради некој од надвор и 30 години да ме исцрпува финансиски. Ако порано со војска освојувале земји, ова е, веќе би рекле, неоколониализам, кај што те внесуваат во економско робство. 30 години исцрпува, до професори, и по 30 години... Може да ќе остане нивна... Да продолжи. Така? Оваа работа не е 30 години ќе траи, после тоа објектот се враќа во собственост на Република Македонија, туку 30 години ќе траи и потоа продолжува да биде грчка собственост. На кого му текнало ова совршено? Но ова совршена идеја никако не би влегла во глава на кого тоа му текнало, ние да им подариме на нив земја, да им дадеме, како се вика, бенефиции, да им дадеме повластици, да им дадеме се и на крај тоа да остане нивно. Ова никаде во свет го нема, јас наистина не знам. Јас би реков, ова е, јас имам на физиви по разни други медиуми, ова е монструозна идеја. Со големи штети за Македонија, поголеми од Чебрен, поголеми од Окта, значи ова ќе биде најголемиот грабеж во историјата на Македонија. Памтете ми го зборот, дај Боже ќе се видиме. Ако партениците во петок го изгласаат ова, ќе се видиме и после 5 години и после 10, дај Боже ќе видиме живи и здрави, ќе се покаже дека ова е поголем грабеж од она што ние со Окта го доживеавме. Зборуваме за милиарда за брика 200 милиони евра пари кои што можеме вака веднаш да ги пресметаме од прилика, така? Грубо. Ќе ви кажам одма, тоа се пресметува со три бројки. Значи, маржа му дозволуваме на грчкиот инвеститор 10 пати поголема од нормална маржа. Колку е тоа реално? Ако нормална маржа е 1 денар, на него му дозволуваме 10 денари. Во бројки, на тема струја му дозволуваме 43,7 милиони евра секоја година да има маржа. И на тема топлина му... Значи, ние платиме таа маржа, да не... Ние, маржа значи, негова. Граѓаните? Он е ќар, да. Маржата е таа, маржата да, за работа. Да. Ќе има ќар 4,4 милиони евра од топлината. Вкупно ќе има 48 милиони евра маржа. Плус на тоа, секој година за старт на постројката му даваме 4 милиони евра. Значи, Македонија на грчкиот инвеститор му дава преку 50 или точно 52 милиона евра секој година маржа. Трошоците оперативни на овој инвеститор ќе бидат не повеќе од 10 милиони евра годишно. Значи, он има ќар профит преку 40 милиони евра годишно. Или за 30 години 1,2 милиарди евра. Пазете, за вложени 180 чини постројката. Ние му даваме 50, значи него ќе го чини 130. 130 милиони евра ќе вложи, а ќе земе 1,2 милиарди евра. Нека кажат каде во светот е тоа можно. Во туја земја. Така му доаѓа, во туја земја, објективно. Второ, да се надоврзам ова професор што вереше. Дека ние не можеме да го изградиме, па ние тето го изградиве пред некоја година. Тето да, истата, морам да ве, тука да запрам бидејќи тето. Денеска да. Министерот на брифинг со новинарите рекол тето ќе оди аут, тоа е руска инвестиција, ние мора да се ослободиме од русите. Нашава влада треба да ги гледа интересите на нашиот народ. Јас не сум сигурен дека е шега, искрено ви кажам. Нашата влада
треба да доминантно и примарно да ги гледа интересите на нашиот народ. Не може нашата влада да ги гледа интересите на туѓ народ. Не може да биде интерес на нашиот народ да тето се затвори. Кој е тај, кој тој наш интерес? Зошто го велам тоа? Па денеска во Германија има 2000 компании кои што имат руски капитал. Денеска гасот кој што Битилинеос планира да го троши е руски газ. Битилинеос има договор со руски Газпром од 2020 до 2030 година за испорака на газ. Како може да речете тето ќе го затвориме заради тоа што е руска компанија, а ваму Битилинеос ќе му дадеме 50 милиони евра државна помош, знаејќи дека користи руски газ. Руски газ. Како ова е тоа можно? Апсурд на сите апсурди. Како е тоа можно? Чисто една уште една работа. Во Германија секоја европска земја има земја, и руски компании во себе. Кога како ќе го затворите тето кога таму има луѓе што имаат фамилии? Професоре. И во Мађарска и овие си користат се уште руски газ. Ама, и тие се земје на Европската унија. И Австрија, значи, може. Да. Азербејџанскиот газ кој што некој го спомнува. Па таму Лукоил има 10% во азербејџанската државна компанија акции. И значи, во азербејџанскиот газ има руски повторно газ. Повторно има руски. Сакам да прашам, кога зборувавме за Чеверен со вас, вие бевте тогаш многу многу прецизен и точен. И емотивен. Па да, ама гледате дека ме крадат. Професоре, за тоа тоа збориме. И тогаш спомнавме дали е многу индикативно, неам ништо против Грција, не верувам дека ни било кој од вас има против Грција, меѓутоа токму тогаш да, токму мораше да се избере грчки партнер кој што би би градел таму. Сега повторно од овие 4 проекти за кои што зборуваме, сите се штетни, клучниот е би го градела грчка фирма. На кого тоа во Македонија му е од корист? Грчка компанија на држава која што, еве, многу добри пријатели сме, се сакаме и се, меѓутоа држава која што има према нас одредени сваќања, ако ништо друго историски, токму на незе да ѝ дадеме да контролира дел од нашиот енергетски систем. Мене ми е жал што тука се случува грчка компанија. Истото ќе го зборев да беше и француска. Нека била и кинеска. Меѓутоа нели индикативно во два случаи да се повторува. Индикативно е дека на грчкиот стратешки инвеститор му се дадени сите можни и неможни без поволности кои што било што може да ги замести. Па тоа Ројан татко на својот син не му дава на фирма такви поволности, јас мислам. Овој договор мора да го пишувал грчкиот инвеститор. Дури не верувам дека некој македонец ова го пишувал. Не може македонец вака да напише. Ние имаме таков пример преспаскиот договор, било дека грците го напишале сами. Ние само го потврдивме. Не е македонец тој што ќе напише ваков договор. Веднаш го бришеме од македонец. Не може да го рачуваме македонец тој што ќе го напише. Да влеземе во техниката, првенство да видите како оди ова го спомнавте. Значи од потпишувањето на преспаскиот договор, таа влада почна ова многу да сме пријатели со Грција и политички и со се што им дадовме што се однесува на код, на јад, да се откажавме од малцинството, се живо. Па слушай, само нуваме така натаму. Одеднашка после тоа почна овие убави сделки со грчки компании. Продажбата на трговската фирма што се направи на вице-премиерот на грчка компанија и почне тогаш премиерот заеве го смени мислењето, бидејќи тврдеше ќе градиме собствено, ќе го градиме Чеврен. Се смени после од кога дојде новиот вице-премиер од Комора, што нашиот колега. И тогаш добро ќе направиме јавно-приватно партнерство, почне тој притисок. Еве гледате сега ова. Имаше намера да се влезе во МЕПСО. Се зборо се продадоа некои компании таму македонски на грчките фирми. Гледаме дека една студија што се работи за РЕК Битола 1 да се да има управител или да еден лош англиски збор менеджмент менеджер да биде и да води он рек Битола 1 а ќе донесе ле јагле да се трансформира да се трансформира и да не биде да се вратиме гледате ова е една тенденција од една група веројатно луѓе но велиме имаме ние органи кои што тоа треба да го испитат ние тоа го нотиравме уште имаме ли професоре имаме не имаме само не преземат мерки се надеваме дека ќе преземат јас јавно повикувам да се провери ете еден повик и упатив и на колегата Виктор дека ако треба ќе му испратам кај Виктор него, Андонов, Виктор Андонов е човекот кој што ги брани овие проекти, беше советник за енергетика во владата, развој, а сега е развој директор во ЕСМ. Сакаво ЕСМ имате јавна набавка криминална, ќе ви ја испратам и дори ќе направим ако треба кривична пријава. Но да кажам што е лошото, овдека па дури боли глава. Од лошото полошо што е? Не, е вришти вака. Еве што е, велиме, мораме секоја година да платиме
потрошувачка од 275 гигавати топлинска енергија. Мораме. Сакаме, да не треба, мораме. Добро. Бидејќи се гради кај железарница, моменталната потрошувачка таму, според дневник, кога рече каде му ги прочитав, еве ги прочитам за граѓаните. Земајќи ја во предвид состојбата со моменталната ангажирана топлинска моќност на конзумот 27 мегавати термички, техничка спецификација на ЕСМ подружница енергетиката е во кругот на железарница, а со преземање на целиот конзум во населба автокоманда и тенденцијата топловодната мрежа да се шири и развива и да ги зафати новите објекти во населбите автокоманда Железара и Хиподром, со раз до 20% топлинскиот конзум ќе се покачи до 48 мегавати. Овдека е 93 мегавати пресметковно, дека е капацитет со 275 гигават сати на год. Вкупната потрошувачка на топлинска енергија, според показа, е 58 гигават сати. 275 ќе плаќаме, трошиме 58. Ама овие ги произведуваме. Ако ги произведуваме, овие одат, па јажина ќе плаќат, нема да... 275 и нема милост. Граѓаните нема да разберат, ама ќе направам една паралела. Поверете? Ова, јас имам кучи, стан. И закон донела државата, вика, е, едната твоја соба ќе биде, ќе ти дадеме перална за пелерење алишта. Ти донесеш дополнителна инвестиција за електрична енергија, ќе донесеш вода таму, канализација, и ние ќе ти дадиме машина за перење алишта и ќе уклучиш. Јас имам право да влезам таму, ти не смеш да ми пипаш ништо, да влезеш. Јас ќе владеам со тој дел таму. Добро, машина ќе доја, добро. И ќе плакаш 5 евра. Па добро, еднаш, не знам. На ден, века. Чекай, па ја не перам секој ден. Дека соберам 3 кило, 4 кило алишта, ми треба 3-4, а не 5 евра на ден користам. Береш, не береш, 5 евра ќе се плаќаш. 5 евра на ден, бите цален, што ви кажат, на пазар. Добро, ќе речеш, добро, 5 евра, 10, 150 евра месечно, мајката. Плаќаш ти, однака, па гледаш, а би за 2 месеца 300 евра. Седнеш со домакинката, би жено, 300 евра. Да си земам кредит од банка за 300 евра, да си купам една машина моја, да си ставам да не плаќам ова. Е, ако не сакаш да плаќаш, одиш на арбитража во Париз. И тогаш ќе платиш многу повеќе. Не, ама, значи, ме разбравте што е. Помешно ово што кажувате. Како да го објаснам повеќе, да го разберете. Но има големи реакции од граѓаните, мене ми е навистина интересно, затоа што постојано ми пишуваат, баре на мене, коментари. Сакате да дојдете во овој правет нешто? Сакам да кажам дека он ќе биде ќар 42 милиона евра годишно или над 40 милиона евра годишно, а ќе вложи 130. Па пазете, за 3 години ќе се врати и уште 20 години ќе не може. Еден друг професор тврди дека реалната цена е 123 милиони. Нека биде 180 евра. Да, да. Господин Трајковски, мислам, да, професор тврди дека реалната цена е 123 милиони вкупно. Да, да, толку е. Руски Газпром во Србија гради за тие пари. Да, руски Газпром за тие пари. Но еве да речеме дека ние ќе направиме, како да речам сега, тоа беше договорено. Ќе надоклатиме ние, да. Значи, кому вие би му дале за 3 години да си ја врати инвестицијата и 20 години да има чарот 40 милиони евра? И потоа пак да остане кај него. 40 по 27 се преку милиарда евра чар. А чекате, ќе не уништат финансиски. Е, сега, ве мол, навистина ми е многу интересно, но сакаме да ги објасниме овие работи убаво. Значи, ова со господинот Битики апсолутно не е шега. Вие рековте дека може не е шега за тето. Тие навистина сакаа да го затворат, бидејќи била руски инвестиции, бидејќи русите не тероризирале, тука не навлегуваме, ова е веќе нели геополитика. Меѓутоа, господин Тунески, ако се затвори тето, владата вели, на истиот овој брифинг, вице-премиерот Битики вели, ние сме ги потрошиле парите за инвестиции. Да. Повеќе од 400 милиони биле дадени на граѓаните во текот на кризите со енергијата и ние едноставно веќе немаме пари од каде да инвестираме во собствените ресурси и затоа мора грчки стратешки партнер да влезе. Па тогаш како имаме 70 да му дадеме уште
на почеток. Како се дубле на пример. Второ, ова се гради 5 години. Планот е да го градат 5 години. Так. Значи нас ни фалат уште по 25, 20 по 5 се 100 и 70 што ги даваме се 170. За 5 години тоа се тие пари. Чекай, и па како тогаш тврди дека ние немаме пари па, затоа што сме ги исплатили на граѓаните? Наша банка има 50 милиони евра ќар. Па грците ќе одат во стопанска банка што е нивна, ќе ги земат тие 50 милиони евра ќар и ќе направат чудо. Ќе направат без парите се наши. Со наши пари ќе направат се. Ние Грција како европска земја има можност да пристапи до европски фондови што финансираат такви проекти. Овде ниту едно евро, грчко евро нема да влезе. Ќе влезат европски пари. Но дека не правиме муабет за 10 милиарди евра, 20 милиарди, што обективно не би можеле да ги најдеме. Абе, како 20 милиони? Овде правиме муабет за 20 милиони, кои што годишно мора да ги има, да. Абе, годишно 20 милиони евра? Како сака Малави, го спомнатме пред некој ден, мора да ги има тие пари. Во Македонија има поединци што има 20 милиони евра годишно да вложат. Например, например. Па има. 12 милиони евра во текна јануари, македонска лотарија, водена од Кадрина Дуин Артан Груби, објави конкурс за набавка на покер апарати. 12 милиони евра. Чекате, Македонија, ако нема 20 милиони евра, да се затвориме како држава. 20 милиони евра да не вложи годишно, па банките наши имат 3 по 50. Трите најголеми банки имат по 50 и кусур милиони евра. Ама имаме пари да платиме 250 милиони за автопат, нали? Да, веќе се платени тие. До сега се платени тие. Сега ги платиме. Денеска се платени. А вторите? Денеска вице-премиерот нова држава рече дека немаме 20 милиони евра годишно да платиме. Тоа рече вице-премиер. Сериозно е кажано тоа. Очигледно е кажано што ние треба да тоа што треба да рече, ние сме банкрот, ако е така. Ме разби, а ние не сме банкрот. Зошто не сме банкрот? Па не знае рече професор, не знае. Па добро, што доаѓаат пензии, што доаѓаат плати во администрација, веројатно уште не сме. Ме не сме до едини до 20 милиони евра немаме, па 20 милиони евра 10 најбогати македонци имаат во џеп. Вие разговарате од професорско ниво и 20-те го цениме, тоа ние разговараме може би по. Не имаме со Драган по 20. Да, не е јасно, зошто вице-премиер, професоре, ова е, знам дека не е прашање за вас, меѓутоа, зошто вице-премиер би рекол дека ние немаме пари потрошени се да вложиме? Па како имавме во една сезона 400 милиони да дадеме? Како оваа држава успеа во една сезона, грејна сезона, и да ја спаси државата со 400 милиони евра, а сега нема 20 милиони евра? Тоа вели 400. 400 милиони во текот на кризата. Не е важно. Меѓутоа, фати да се нека се по 200, не е важно. Абе, добро луѓе, не може државата да нема 20 милиони. Професоре, ајде нека објасни тоа. Е сега, уште нешто. Велат дека струјата на Мителионос би била 5% пониска од берзаската. Но тоа е најголемата лага. Како може така да лажат? Пазете. А Топлиската е едниот од оваа централа. Договорот вели дека кога ќе влезете во тие формули, договорот вели дека ние ќе платиме струја на Митилинеос меѓу 15 и 35% поскапа од берзанската. Од берзанската? Секако поскапа од берзанската, мене не ми се веруваше на овие предмети. Па како може поскапа од берзанската во Македонија сега? Да, ние се караме пред емисијата, ама така е. Моите соработници ги направија пресметките и излегла тие бројки над дека се 15 и 30%. Дејан Трајковиќ, професорот од Битола, независно од нас, сам си направи пресметки, да, излегува дека се толку. Трети независна група луѓе правиа пресметки, излегува дека се толку. Толку се за жал. Значи ние ќе ја плаќаме собствената струја за 15% поскапо. Не собствената, принудени. Во нашата држава. Принудени. Од берзанската поскапа за 15%. Ама иако не се произведе, пак ќе ја плаќаме. Ние на не ни треба. Јас се надевам дека гледачите ова што го гледаат, се прашуваат. Ајде. Ние наместо да одиме на берза да купиме по 100 денари, ќе треба на Митилинеос да му дадеме меѓу 115 и 135 денари. Ме разбирате? И па какво е правувањето на оваа работа? Не можеме, не можеме. Кажете, ноќе, мораме да купуваме по дебели цени, јаки цени, високи цени од Митилинеос по 109 сегашни, еве денес како купуваме од Митилинеос, ќе купуваме по 109 евра за мегават час. А ноќната струја без проблем ја извезуваме, ние немаме потреба да ја купуваме, ме разбирате ли? Да, произведуваме ние сами, како Македонија, доволно произведуваме да ноќе извезуваме. Како Македонија. Тоа го знаеме веќе, да. Епа, тогаш како ќе купуваме ноќно време струјата од Митилинеос по 109 евра за мегават час? Како? Кој тоа ќе го објасни? Како? Само уште нешто за да ве дополнам. Бројките што се кажани дека треба да ги плаќаме, подразбира дека со тој капацитет треба да работи по 7000 сати со максималниот капацитет, што е невозможно. А договорот вика ќе му го платиш, по тоа така е внесено. Как што значи тоа може да го објасни малку по... И ви ќе ви кажам, например, 130 мегавати, обично, стандардно е
со тој капацитет да работи 6000 сати, бидејќи он ќе работи 7000 сати, ама не е секој 130, не е секој 130. Ќе биде 90, 80, се. Овде, ка со максимален капацитет, ако е 130, мојата пресметка со тие 275, повеќе од една година треба да работи, не може да произведе. А ние, невелике, платите 275 гигават сати, договорот е. Толку ќе ти стаса фактура. Ама ова е колонијален договор, ако сте вие во право, ме мола. Ако вие професори сте во право, ова е колонијален договор, како што им правили на африканците за нивниот диамант, да си плакеат сами. Ама јас така не можам полошо да замислам. Ние му даваме маржа и да не испорача струјата. Ме разбирате ли сега? Како може да му плаќаме маржа 38 евра? Не маржа, му плаќаш струјата цела. 38 над 1000. До 1000 му плаќаш. Пазете, он произведе 1150. Ако му земеш 1000, мораш да платиш дебело по 109 евра по мегаватчас по денешни цени. Иако берзата денеска е 60. Ако пак до 1150, тие 150 не му ги земеш, од X причини падне системот или не ти треба, тие 150, иако не ги произвел, иако не ти ги дал, мораш да му ги платиш по 38 евра за мегаватчас. Плаќаш маржа на неиспорачена роба. Маржа плаќаш на неиспорачена роба. Овие цени се гарантирани со договорот за нив. Да, така, да, гарантирани да, се. Да, за гарантирани цени, за гарантирани количини. Он спие мирно, седи дома. Него исто му се фаќа и моли Бога да падне системот. Да, тогаш нема да испорачува. Или да вие не можете да апсорбирате да, тоа количество. Вие пак не разбравте. Ти му плаќаш 275. А он, ти трошиш 50. Дали разбирате? 220 му ги плаќаш, он ни грам газ нема да потроши. Добро, професорот Трајковски во неговата анализа вели дека овде имаме кризисно дело во одношите. Сваќа професори, ама ова е да не користам сега терминационално предавство, кражба на столетието. Тоа сакам да кажам. Значи, господине Трајковски вели, јавно видовство треба итно да реагира, бидејќи одека имаме кривично дело во обид. Од ова видео што го зборувате, јас би морал да се согласам. Најмала рака горе да, и да не се согласиш, ова е кражба на столетието. Да. Мене друго ме буни, професоре, затоа ве прашав предска кои се аргументите на Виктор Андонов, се вика човекот кој што се да, судри со власти. Заедно, да, вика, ние не можеме и мора да ви гледате 40 години вие професорите не градите ништо, тоа е. Повелете. Виктор Андонов е директор за развој во ЕСМ. Владата е наша влада, македонска влада. Виктор Андонов како директор за развој во ЕСМ ги брани стратешките грчки инвеститори, наместо да го брани македонецот, односно ЕСМ. Виктор, наместо да гради како ЕСМ, вели, ние не можеме да градиме. Па тогаш ти како Виктор не ми требаш, ако ти си директор на ЕСМ и не можеш да градиш, оди си дома, ќе донесеме некој друг што може да гради. Ако ова влада вели, немаме пари, не можеме, не знаеме, ќе донесеме друга влада што може и да знае. Како се гради? Значи, испаѓа дека ние како држава не можеме да тето да изградиме. Па пак ќе речам, ние тето изградиве пред 10 години. Па и козија предходни, козија кој градине предходна. Ама мало сите дека електрани 57 година се градени од нас. Впрочем, ова нема да го градат грци, нема да го градат грци тука со лопата да градат. Газна електрана се прави во пакет практично. Се купува, газна турбина се монтира, ќе дојат луѓето што ти ја продават, во контейнер се прави. Ќе дојдат, ќе ти ја монтират и заваши филбот. Не треба да градиш, не ова технологија што не можно да ја направиме. Значи, просто ме навредува што Виктор и владата вели дека сме неписмен народ. Ние сме многу писмен народ, само не ни даваат да работиме. Не ни даваат да работиме. Он треба веднаш утре да си даде оставка, велејќи дека ние како ЕСМ, он велик. Јас како ЕСМ не можам да го градам ова. Па зошто постоиш тогаш? Ако ти како ЕСМ не можеш да го градиш ова, и ако во држава нема 20 милиони евра да даде за ова годишно, па тогаш треба да се растуриме и како држава и како ЕСМ. Нека си одат тогаш. Јас повторно ќе се вратам на аргументите. Рековте аргумент не е ние не можеме да градиме. Па како не можеме кога сме градиме тето? А мене го тето заработи. Аргументе јавно излегувате на дебата и велите. Зато знаете што? Мене ми рекле за тој господи Виктор Андонов дека ги познава работите, не многу добро, ама ги познава работите, ги знае законите, значи знае која е цената гарантирана, берзанска, трендовите, се знае и повторно не излегува да ви рече вам, професор Димитров, да ви рече, професоре, вие грешите, ние ќе користиме 275 мегавати и тоа ќе биде добро за Македонија. Да, вика, ќе користиме, ама ќе приклучиме 35.000 станови, ќе поврземе, ама бзите систем ке. Знаете како е во оваа влада? Да, тоа е ништо одидно време. Ние ќе нама викам, кога ќе го... Уште не го прашав, дали денеска повеќе се приклучуваат кон топлификацијски систем или се откажуваат? И тоа да, имаме. И тој тренд беше едно време. Нешто едно време е така. И тоа што е
а уште еден вика, за земјата плаќаш 0,1, а по за, во истиот документ, вели во Општина Гази Баба, тоа треба се плати 11 евра. Значи, цената во Гази Баба за таа зона... За таква зона е 70 денари квадрат, а не 0,1 евро. Ама кај пишу? Па викам во вашиот документ, прилог 3, прочитајте. Ви пишува така... Тој не го ни прочитал документот што го брани. Читале нешто, ама не може. Значи, 0,1 евро е 10 денари, така? 6 денари. А цената за Гази Баба е 70 денари. 70 денари. Кој... И то... Кое, па повторно, ние зборуваме за аргументи, зборуваме за нормална кажа, ситуација. Што пишуе? Ами како, видите, луѓе, многу убаво напишале правата таму. Јас многу ми убаво. Стварни права, член 5, закуподавачот, ние, е доложен да го трпи плодоуживањето и останатите права на закупецот. Па, добро, во однос добро на градежното земјиште и не сме да врши какви било действија или работи на градежното земје во време трајање на договорот, освен доколку не се предходно одобрено од страна на закупецот во собата, не смееш да си влезеш, што ви реков, и ќе го трпиш. Добро, добро, ова е добро, ова дело договорот е сосема соодветен. Ние ќе трпиме и ќе си платјаме. Трпиме. Да не остане нејасно. Повелете. Мене ме чуди како упорно се форсира тезата, што е скрос погрешна, дека струјата од Митилинеос ќе биде 5% помало од сегашната. Да. Се инсистира на тоа, добро? А тоа е лага, како да речам сега. Три независни тима направија пресметки и сите три дојдат до ист резултат. Дека цената на струјата од Митилинеос ќе биде помеѓу 15% и 35% повисоко од берзанската. А што е со значи, тоа во преведено во пари, тоа значи 25 до 30 милиони евра оваа држава ќе плаќа повеќе годишно од што си ја купува таа струја на берза. Значи ако наместо на берза купиме за 100 денари, ние треба како држава да дадеме 130, односно 30% полошо. Ме разбирате ли се? А што е со топлинската енергија? Вела дека 40% поевтина ќе биде таа сега. Замка е таа. Ние сега плаќаме парно по пресметана цена од 87 евра за мегават час сега. Парното во Скопје 87. Пресметана цена на парното е по цена на газ 87 евра на мегават час. А на берза е 30 денеска. И регулаторна комисија за енергетика треба да реагира, да рече, бидејќи ние пресметаме цената по 87 евра за мегават час. А на берза е денеска 30. Ние ќе ги намалиме цените на парното, така треба да реагира. Но не се прави. Има и подзаконски акт кој што вели дека тоа е можно да се направи. Но ние продолжуваме да платиме по 87, а 30 е на берза. Таа разлика од 30 до 87 му остава на стратешкиот инвеститор да без проблем ја намали за 40%. Не само тоа, да додадам. Веќе му го плаќаме горивото, гасот за да произведе електрична енергија. Ова му доаѓа како отпад. И он ти го дава, не знаеш колку, значи ти го дава како отпадна енергија и му е ептен дополнително. А уште кога не можеш да превземеш, може да замислите какви се тие добивки. Целата таа ти ја наплатуе. Ќе плаќаш за секој ден перење алишто 5 евра. Перел, не перел. Перел, не перел. Кажуваат поевтина топлина, а не кажуваат дека ако помалку платат на топлина, помалку платиме на топлината, повеќе ќе платиме струјата. Има да, така член. Па, може да го обяснува. Така, еве, има така член, е равенката. Кој што вели. Еве равенка си напишале луѓето равенка. Вели, ако платиш на топлина, не знам, помалку 20%, тие 20% ќе ми ги компензираш на струјата. Тоа го пишува во договорот. Па еве го пред мене. Па, то, ако е ова, јас ама, сме тоа. Ја верувам дека вие зборувате вистина. Во тој случај, министерот, односно вице-премиерот, безошно ја лажа целата јавност. Сега морам... Ама се... Не, он толку... Ама чекајте, не, не така му кажале. Ама чекајте, ова не, ова е математика со чек. Ама вие велите дека ќе платите поевтино, а вие велите ќе платиме поскапо, сега ова е. Е па се, ова се 4 обични математички операции: собирање, земање, множење и делење. Тие 4 операции јас ги знам. Јас сум професор 35 години, професорот е пензија. Па, тоа знаеме да делиме, да знаете. Овие 4 вие дури знаеме до толку. 4 знаеме, може не знаеме, не знам што, но 4 знаеме. За делење во владата знаат за делење. Мислам, тука немаме дилема. Значи, мене ми е нејасно како излегуваат пред камера и велат струјата од Митилинеос ќе биде 5% поевтина и а заправо е во просек 25% поскапо од берзанската. А може ли сега едно објаснување? Ова влада сега што, ова сега што се случува во време на техничка влада. Да. Техничката влада
treba da funkcionira samo i isključivo da organizira čestni izbori. Da. Dopis od parlamenta je napravljen od netehnička tabla. Od netehnička tabla. Dobro, međutoa... Dopiše ne Artan Grubi tamo, ako ne znam. Međutoa, momentot na vlegovanje je na vistina problematičan. Sega se nogame pred izbori na... Koliko se nogame? Dve pomeci? Ma, rekao, početok sramno je to što se pravi, дека секогаш пред избори, па кажав ми за чевре, не ви го изова, гледате пред избори. Непристојно е ова. Сакаат да се скријат зад колективната одговорност на гласовите на пратениците. Тоа. Ако ова се изгласа, готово. Никој не е крив. Зошто? Зато што пратениците не изгласа. Гласом, не е готово. Е, не знам, не знам, ако сте правник, па кажа... Имате, не, не сум правник, новинар сум, направен правен факултет, оцек новинарство, меѓутоа, во случајот Кичево-Охрид, автопатот, траекторија, имаше еден предмет, каде што се гонеа четворица луѓе заради влијание на парламентот за лични интереси. Значи, имаше предмет тамо. И сега ја сакам од математика, и од политика, и од логика, да отидеме на психологија, ако се согласувате. Психологија не ви е посилна страна, математика и физика ви е предоставувам. Меѓутоа, излегува Виктор Андонов. Не е важно, тој е поставен таму од влада. Излегува вице-премиерот Битиќи. Талат Џафери, технички премиер, не сме го чуле. Ковачевски не сме го чуле да го бранат овој проект јавно. Барем јас не сум видел. Не. И не убедуваат сите дека белото е црно, црното е бело, а ние губиме 1 милијарда евра. И сега вие сте работеле со студенти, сте еминентни професори. Се сретнале некогаш вака да се обиде некој да ви излаже? Битиќи и Андонов исто вака го бране и Чебре. Битиќи и Андонов после непотпишувањето на Чебрен требаше наредниот ден да дадат оставки, ако има малку образ. Морал не е тема, морал нема. Ама, чекайте сега. Етика нема, ние за психологија како се зборуваме. Како сега бранете Чебрен така со голем жар, му велевте на овој народ Чебрен ќе не спаси, не го потпишавте Чебрен и месец дена после тоа непотпишување на Чебрен, ново кукавичко јајце ми носите со мит или неос. Тоа е. Зошто? По секоја цена некоја грчка компанија да влезе овде и да земе милијарда евра. Ова е полошо од Чебрен. Ова е, да, дефинитивно. Ова е полошо од Чебрен, оти овдека големи пари одат, во Чебрен барем имавме удел, учество, па не знам... И тоа беше лошо, ама ова е многу полошо. Не, тоа беше многу лошо, а ова е дупло полошо. Не знам колку пати може полошо. Може да малце да прашам што друго околу Чебрен, кога го спомнавме. Не, тој проект пропадна не заради владата наша. Грците не потпиша. Не се потпиша, ама... Извинам, дали се наплатени бакарските гаранции едно клучно прашање? Вие не, немате увид? Веројатно не се. Не. Че се пофалеа да беа. Споре зашто? Бидејќи ти има жалба ли беше тужба дека одлуката на владата не се одесува на условите на тендерот. На тоа се одговори дека е точно, се прифаќа нивната жалба и ќе се постапи по тоа. Има тоа е напишана одлука таква и дека овие треба да владата, т.е. Министерството за животна средина, треба да плати преку ова јавни набавки, не знам, такса колку што е за како го загубиле тоа. Значи, оние имаат писмено дека прифатиле дека овие се во право. И после тоа се прави некоја спогодба, они да се повлечат, ова да биде така. Им простивме, значи, гарантиите, а тие овие, се повлекоа. И се повлекоа, бидејќи да се тужат. Видите, кога негде е жешка, незгодна работа, па сега може и они размисле да се повлечат во нешто што после избори, ако може да се чачка тоа, како и като криминални филмови, следите го, следете трагата на парите, да го најдете криминалецот или злочинецот, како му, не знам тоа точно, ама некако така е насочено, следи ја и ќе видите, ако се следи како било нешто, ќе се најде. Уште една работа што ме збунува вдека во договорот... Чекайте само, професорот сакаше да интервенира. Една крупна работа да не забораваме да кажеме во мисијата. Македонија ќе плаќа давачки за емисија на CO2 од 2030 година, да, 25 милиони евра на годишно ниво, наместо мит или неос. Значи, наместо производителот да плаќа за емисија на CO2, државата ќе плаќа. 25 милиони евра просечно, може се 30, може се 20, но просечно 25. Тоа е европска давачка, 2030 година, сите ќе плаќат во Европа. Вклучително и ово. За загадување, така, тоа е. За загадување. Емисија 1 тон CO2. Да не губиме време, секунди од емисија, да множиме, делиме, верувате дека се 25. Дали се 24 или 28?
Значи 25 милиони евра ќе плаќа Македонија. Ние ќе ги плаќаме во секој случај. 30 години по 25 се 750 милиони евра, што ние ќе ги платиме како држава, а не емити линија. А 25 милиони евра се доволно една годишна инвестиција. Ајде, ајде, не знам. Ова нема никаква логика. Ама чекајте се. Уште работа мене ме зошто ние би му плаќале некому што произведува? Тој нека си плаќа. Зошто ние плаќаме? Ама он вика него е во цената на електричната енергија и таа давачка. Така е напишано. Затоа ние има 4 дела ги и ова па, добро, е добро, да ние напишале и да скокаме оро да играме сите околу гасната централа, веројатно треба да играме оро околу централа. Како тето го затвараш, а тето ќе си плаќа пенали за CO2, а Митилинеос го форсираш, а Митилинеос ти му ги плаќаш пеналите за CO2. Ме разбирате? Впрочем за тето, зошто да го затвориш? Дај ќе го купиме. Добро, овде кај некоја геополитика претпоставува се, може би само вела, може и влада се обидува да наметне уште еднаш кога да покаже колку е прозападна антируска, па по секоја цена да добие симпатии на тој па, начин. Нека биде антируска со купување на тето. Супер. По антируска нема. Рускиот имот ние го купуваме како држава. Тогаш е наши и пријатно. Па наше. Сино, колку пари е тето да се ама купи? Колку може да биде? Едно време се нудеше за испод 200 милиони. Не знам значи, ние наместо да влегуваме во авантура со грците, вземаме кредит од 200 милиони. 10 години по 20 милиони да го купуваме тето. Ама 70 на грците му даваме веднаш. 20 за плаќот и 50 за државна помош. Значи, само 130 треба да го купиме тето. Што е проблем? А колку произведува тето се извинува? 275 мегавати рековте? Поголеме, оне е негде ка со 220 електрична, 220 до 240 и 240 мегавати топлинска, појаке од ово е знатно и повеќе произведува. Но има дека она што требаше да вложиме пари дополнителни за таа зона. Веќе имаме ние студии правено во железарница, има локација кај што може да се изгради. Таа е дадена, им кажав, нека прочитаат во електростопанство во развој, дека таа студија се наоѓа кај нив, направена од Светска банка, и му го донесов насловната страна да видат дека има такова направено. Имав тоа задоволство, јас учествувам во изработката со Светска банка, направена со три типа на турбини, гасни, парни, истото тоа, со исти тека, само требаше и да не плаќаш, имаш и помошна опрема, имаш се и луѓе и ќе ги ангажираш, наместо се да плаќам да градам повеќе хектари енергетска зона, да обезбедувам посебни приклучоци таму, еве колку уште ќе се поевтини да градиме ние таа постројка. И тоа сакам да го кажам. Уште малку сакам да изигнувам адвокат. Дека помалку 100 милиона ќе биде тоа што. Нека биде колку еве. Да. Тоа е. Би сакал уште малку да бидам адвокат на владата, се разбира во наводници. Тие велат дека земиштето што ќе му се отстапи на Митилинеос во комплексот железара ќе биде вратено од државата по 30 години. Да, ќе се врати. Освен ако не го продадат. Бидејќи има право да го купи. Е, тука доаѓаме. Сега, овдека неверојатна информација, зошто инвеститорите според договорите ќе може да им ја префрлат собствеността на трети лица. Како тоа ќе ја префрлат собствеността на трети лица? Ќе дојдам ја, ќе си го купам од ИФ и готово. Под друго име? Не, под моје име ќе си го купам. Има дозвола да го продаде на трето лице. Значи, ќе го врати на државата, освен ако не го продаде на трето лице што може. А тоа трето лице може да биде нивна. Како се вика тоа? Фирма Керка, фирма Братучет, фирма Пријател или може на кој да е? Да бидам, ако ги имам пари, то ја ќе си го купам, ќе земам пари. Овој договор е, повелете, професоре. Без многу анализ, не знам колку може диаграма да се види. Малку е тешко. Малку е тешко, како илустрација. И комплицирано, добро. Не, не, идејата ми е дека не се овие бројки што ви кажуваме од глава извадени наша. Не, немаме сомнет. Значи, верувате дека симулација се прави. Ние само не можеме да поверуваме дека некој сака така безочно да не украде. Професоре, разберете ни нас. Они очекуваат дека никој во држава нема да седне да множи да дели по формулите што ги внеле. Ама не може така, професоре, па вие бевте емисијава, професорот беше бевти во други емисии, знаат дека вие разбирате, не тоа ме буни. Они минати од четвртот ги ставиа податоците на сајт. Ние не ги знаеме податоците до преди. Професоре, не следам енергетика, имав, после 2 часа ги имав сите документи, договорот го имав. Па и јас разбирам што сум лаик, а замислите вие колку разбирате. Они сакат на препад. Што помага? Препад, ама не поминува на препад. Ако гласат пратениците, ова ќе помине. Сека си отклуче во пратениците, и затоа ние како Сдружение на инженери на Македонија и како група граѓани апелиравме до нив со лични подписи до секој од нив. Значи писмо не фотокопирани подписи, туку лично подпишавме 120 пати до 120 пратеници.
И се обративме како дружение лично до секој пратен. Со идеја, ве молиме него подпишувате. Зашто де? Па апел да него подпишувате. Четворка. На... Имате ли реакција од пратениците? Дали имате реакција? Да, се надам дека нема да подпишат. Добро, тоа е единствениот начин. Да потишат, да гласат. Бидејќи многу ми не прашуваат кој е начинот да се стопира ова. Сега моментов ми пристигува. Само парламент. Парламентот да не гласа. Само парламент. Без проблем ќе се стопира ако нема. Потребни се 61. За жал, потребни се кворум да има и пола од тоа. И, па тоа не е ништо. Ништо не е ништо, затоа опасно да се опасноста е голема. Не е ништо. Инаку еве гола. Доволни се 62 пратеника да бидат кворум и 32 од нив да бидат да за. Гласа. Со 32 пратеника за, Македонија ќе изгуби 1,2 милиарди евра. Или да треба на постана арбитра. Гледате како е напишано. Во договорот за откуп на електрична и топлинска енергија, тој договоров дека што ги кажуваме, ќе биде вклучена одредба суштински слична на член 42, а тоа е откажување од правото да се покрене спор пред национален суд од договорот за стратегиски инвестиции. Значи кај нас не може ништо. Директно само надбор од Македонија. Се разбира и бидејќи тоа е грчка фирма. Со нивните адвокати, со нивните... Така, искусно со Окта, нема што да филозофираме. Може да направи паралела со Окта, и тоа, ти тоа влегува прашање. Може да се направи на паралела со Окта? Кај Окта имаше 500.000 тона, што оваа држава мораше секоја година да ги потроши. И не можеше. Не можеше да ги потроши. А трошеше 300.000 максимум. 200.000 не трошевме и платевме пенали. Тоа е едно најлошото да говори било кога направено. Ово е полош од него. Ово е полош, вие тврдите. Ке се видиме после некоја година колку е полош. Мислам, како да речам, таму тони беа 500.000 тони, тука се топли на 1100 50 гигават часа и 275 топлина. Тука повеќе пари ќе ни земат од што таму. Значи, ние 20 години после Окта, 26 години после Окта, правиме договор, значи, не ни дошло памет во народ ти кажано, и правиме уште полош. Исто, пак со Грци. А јас повторно инсистирам на психологија. Сите пратеници 120 ги добиле вашите апели лично. Да, лично, со личен подпис. Да. Што би бил мотивот на секој пратеник таму, што би гласал, што би бил присутен во салата, дури ако сакате, да направи кворум, за да го подпише овој, да гласа за овој закон. Дали... Нашата идеја беше да секој пратеник јасно и гласно чуе од наша страна што е штетата за Македонија. Ако после вакви објаснувања на штетата за Македонија се најдат кворум и се најдат 50% од тој кворум да гласат за, тогаш ние немаме држава. Ме разбирате, ако после вакви редења на штети и 2 милиарди евра штета, пазете, ние му даваме маржа преку 40 милиони, значи 1,2 милиарди евра му даваме на име ќар и му ги плаќаме пеналите за CO2. Значи ние му даваме 750 милиони на име CO2 и 1,2 милиарди ќар. Сега веќе зборуваме за 2 милиарди, зборуваме сега. 750 му ги плаќаме неговите. Ќе го преформулирам прашањето. Ако се најдат 32 што ќе гласат за 62 присутни, прво 62 присутни треба да има и 32 да бидат за. Ако се најдат 32 за, ние немаме држава. Пазете, после вакви по мене треба председател до парламентот да трне, да ги трне точка од дневен ред. Оти после вакви, пазете се, да докажуваме дека јас не сум 2 метра висок. Се гледа дека не сум. Или не, 3 метра, 2 метра може ќе се излаже. Разбери, дај сега да ставиме точка на дневен ред. Дали професорот е висок 5 метра висок? Чекајте што. Ајде да гласаме дека е 5 метра висок. Комисија помине за економски прашања, боди СДС и таму мина, или да второ читање, поминате ќе оди и сега утре. Јас се надевам дека гласа за потреба, нема да иде гласање за законот, ќе се одложи малку едно, веројатно недела дена, па да видиме дали умеѓу време психолошки може да се делува, да се разбере, друга игра нема. Јас се надевам дека овие бројки не ги знаеле, па гласале до сега по комисии за. Не ги знаеле. Овој закон треба да се носи по скратена постапка. Да, по скратена постапка. Дури некој спомни европско знаменце, не сум сигурен. Не, ама по скратена постапка е готова по минуто на кој се го да иде и после тоа се гласа во 7 дена. Тоа значи дека некој сега ги да сака да направи, не знам... Не може ни амандман. Тоа, да некој на брзина да собере 500 амандмани да блокира, не може. Не, не. Не, на вистина се ноѓа. Сега преформулирам прашањето за да не излезете вие дека кажувате незгодни работи, да не ве тужат. Дали луѓето што се инволвирани во оваа монструозна идеја, кражба, можат да издвојат 62 милиони евра за секој пратеник по 1 милион евра,
Дали може да извиат уште 62 милиони евра за луѓето во владата кои што ги решаваат, ги предлагаат законите, таму има властини предлагачи, нели, кои го брани законот, да дадат 124 милиони евра на луѓето кои што ќе има возможност да помине законот овде и повторно да имаат тјар грчките инвеститори? И да им останат пари за избори, нели? Ово е хипотетички, ако е тоа можно, ама математички. Ако е тоа можно, тогаш ние не заслужуваме држава. Ако е тоа можно, тогаш се во оваа држава е на продажба. Ако ние го продадеме... Професор, ова го видовме ни еднаш као ова со промена на уставот, го видовме дека... Може. И со притисок. Сега, освен психолошки и математички, некој дава 124 милиони евра или 268 милиони евра, и повторно му остануваат уште 500 милиони евра тјар за 20 години. Па како тоа во другите држави не е можно? Како само кај нас е можно? Како тоа ние не можеме во Грција така да направиме? Еве ние да земеме 248 милиони и додиме во Грција во Атина ова да го правиме. Наместо они во Скопје да ние не можеме да влеземе професор 12 таму ако немаме северна прослужите. Тогаш не заслужуваме држава луѓе. Тогаш ако ова помине во парламентот, ќе се видиме, дај Боже, ќе видиме живи и здрави. Тогаш ние не заслужуваме како народ држава. Не, тука не согласно заслужуваме. Јас сега друго сакам. Лична одговорност на секој пратеник. Точно. Тој што ќе крене два прсти, тој што ќе биде во салата, според мене, или земал 2 милиони евра, или има намалена деловна способност, или воопшто ја нема. Ние, за државата е друга работа. Овде збориме лично. Дали постои таа можност, ние не знаеме правно, дека за подпишување штетен договор, иако било укажано, има кривична одговорност. Тоа е она што може да влијае дополнително, освен свеста. Е, сега викат во парламент, као е заштитен или што знам... Колективна одговорност и не се одговара? Ама ако секој лично тоа... Е, прашањето кое што треба да пипне до секого, едното кој го приготвал тој договор, кој го буткал, зашто две години е приготвуван ова, не е преку ноќ. Има таму 200 страни документација во законот, во одредбите. Не може човек да ги прочита внимателно се што е напишано и е многу тешко за разбирање. И затоа мислам дека ова е подготвувано и ставено и последна секунда, у 94-та минута, да се усвои и да помине и тоа што ќе остане, кој ќе има полза, не е битно, битно е дека македонскиот народ ќе загуби. И ќе го плаќа тоа, тоа некое задоволство на група луѓе, и го на бандитски начин го да го земат, тоа што навистина не заслужува да го имаат. Ама како да го спречиме? Ако ставиме ќар и зија на два таса од вагата, овде Македонија е нула ќар, стратешките инвеститори 100. Не, не е нула, минус е професор, овде е минус. Ќарот наше нула, а зијанот е 100. Ќарот на стратешките инвеститори е 100, а зијанот е 0. Он нема, како да кажам, нема никаков ризик. Заштитен како бела мечка. Како бела мечка. Пак ќе речам, ова да го пишува самите грци, па немаше вака да го напишат. Добро, случајот Метелина се очигледно најважниот, меѓутоа, бидејќи еден час веќе зборуваме, не е само тој. Овде се работи уште за неколку договори со стратешки инвеститори. Не ги спомнавме, а ми се чини дека треба со Aqua Energy, така, IM Green Tech, се работи, значи, за... Белгиска, француска и бугарска компанија. Да, кој што исто така треба да инвестираат во Македонија, ако фатам сега ова да го читам, ќе стигнеме многу далеку. А ти се многу помали проекти, така? Помали проекти се, меѓутоа, ви инвестирате дека и тие се штедни. Не стигнавме да ги видиме искрено. Јас сум искрен. Само да ви кажам, генерално, ја во почетков кажам, тие проекти не се наши. Тие проекти ги гради странец на наша земја, на место кај што е многу поволно да се произведе сонче енергија. Таа енергија, тој производ, он може да го продаде надвор на берза или уште по-лошо, нашите да го откупат со преференцијална цена која што важи дека ќе ми откупува целата произведена енергија, додека на берзата некојаш има, кога има вишок производство на електрична енергија од сончеви колектори, дури е негативна цената, плаќаат некој да превземе, затоа што ја оптоварува мрежата непотребно. Mm-hmm. Овде кај штетата, дека суштината е да се разбереме, а ви треба да изградиме да биде наше.
функцијата на електростопанство, да повториме, да произведе доволна количина електрична енергија со најповолна цена за граѓаните, да изгради сончеви колектори за собствени потреби и тогаш само инвестирал, без пари има енергија, не троши да увоз на газ, не му треба јаглен. Ама наш, а овдека овој ќе се изгради, ти ја продава и ти взима чар и ти поголем, пак со прстот уста. Па што сакате, зошто да не си го направиме прашањето? Можеме. Зошто се работи барем за овај толку едноставно и цело време одат да најдат стратегијски партнери? Со тие пари да ги вложеле и ќе ги покријат. Па, те не знаете тие договори што ги имат некои со јавно-приватно партнерство што ги направи во Осломе. И тие за жалење се, ама помина така, не обрнавме ни внимание. А не можеме се да следиме. Спомнат им уште три. Да. Од она што го видов на брзина за тие три, има две соларни, на едната му даваат 69 евра за мегаватчас цена, на другата 55. Нека објаснат како тоа е две соларни исти. Два имаат различна цена. Како е можно, ајде? Добро, и овдека се спомнува истиот господин Виктор Андонов, така? Да. Кој што исто така ги брани овие инвестиции, вели дека ќе имаме, ќе плаќаат концесии, ќе имаме комунали, данок на добивка и така натаму, ќе добиваме поволна цена, пониска од берзанската за купување на струјата од Ако Енерджи и така натаму. Меѓутоа, сето влегува во истата приказна. Тоа се зборови што треба адвокатот на овие фирми да го каже. Тие зборови што пред малку ги кажавте, адвокатите или адвокатските канцеларии на фирмите треба да ги кажат. А не Виктор Андонов, кој што треба Македонија да ја штити. Он ги штити стратешките инвеститори, странците ги штити. Не, не. Тоа се зборови на... Кој ги штити скриените собственици, да бидеме сега... Како? Скриените собственици не. И скриените бенефишери, како си кажат. Тие што ги имаат ќар... Да, професоре, да бидеме сега... Директор на развој на ЕСМА збори со овие зборови, тоа се зборови на адвокатот. Повторно да ви кажам, се извинувам се вака, се дозволувам. Значи, тој ги брани и штити тие што ќе земат 30-40% од овие пари. Јас се сакам уште еднаш калкулу ова лична одговорност на пратениците. Кој би бил мотивот на нормални луѓе, деловно способни, да дадат на грчки инвеститор, на било кој, од Зимбабве инвеститор, да му дадат ваква, како да кажам, банка отворена, полна со пари, еве ви ја банката... Ќе кажам како, љубов кон партијата. Па не е љубов, професор, овде не е љубов, ова е... Е, па партијата им рекла, гласај го и ќе го изгласа, љубов кон партијата. Но повторно да речам, вие сте пратеник во собранието, ја, ви вели се... партијата, гласајте, вие знаете дека правите национално предавство, ова е национално предавство, зошто би го направиле тоа? Сите ќе се кријат за корпоративната одговорност. Ама нема бегање, професоре, вие кревате раце, знаете дека ова се случува. 2 милиарди евра одат во ветер. Зошто? Одат на тоа дека ни еден пратеник за кревање два прста за вакви закони не бил затвор. Ни еден пратеник. И они ќе решат како ни еден не бил досега, така и ние нема да бидеме. А партијата ми рече да гласам. Затоа ние апелираме, ги молиме. Не знам што да направиме, но како да речам сега, нешто треба да направиме за да не кренат два прста. Не апелираме сега да ги ако кренат два прста ќе одат затвор. Не сакам, само не сакам тоа да биде мотив. Професоре, ова ќе не сакам ни јас да зборувам за насилство, премногу пати ме обвинуваат дека сакам да ги решам работите со крв. Дајте со арно. Ама да ми украде некој 2 милиарди евра од моите деца за иднината да ми украде, и па некој, апелот, некој држави, знаете како... Тоа е апелот. Немојте да го правите ово, ти ова ќе трае 30 години од сега ќе не крадат. Стратешкиот инвеститор Митилинеос ќе краде ова држава 42 милиони евра секоја година и башка 25 ова држава ќе му ги платат целата. Не, професоре, не стратешкиот инвеститор. Ке не крадат нашите луѓе овде кои што го овозможуваат тоа. Да не се лажеме, некој овде ке немате заработи... Немате доказ за тоа. Ма, не, ја затоа прашувам, зошто некој... Еве вие, зошто не дадете вие на некој инвеститор? Сте биле и вие во власта, да речеме. Зошто не сте помислили да му дадете на некој 300 милиони евра, 500 милиони евра? Зошто? Што знаете дека... Постои интегритет, се вика, тоа и затоа. Ама не само тоа, и страф, професоре, постои. Па, не, и интегритет, зашто некој ќе вика, ќе ме затворат 3 години ако добијам 1 милион и така не можам да ги заработам за 3 години. Овие 4, да, има и тоа, има, да.
Од овие 4 мислам дека само на Митилинеа му се дават 50 милиони евра. На другите 3 не му се дава државна помош. Не. Така мислам се, да не кажам душ. Помала е моќно, Се работи дека нема кени, само дека се доделува држи. Има посебен закон за доделување на државна помош со ика когенеративна постројка Митилинеос. Значи само ново им даваме 50. Да, специјали само за нив, да. Да, за нив. Се плашам дека овие 3 други се намерно влезени во пакетот 4 за да помине Митилинеос. Разбирате се, лошо ќе звучи ако ние речеме сите 4 не чинат, сите 4 треба да се срушат, тогаш испаѓа дека ни еден странен што ќе влезе не е пожелен, не е така. Пожелен е секој кој што ќе даде 50 за државата, 50 за сам себе. Не е пожелен тој странен што ќе даде 100 за себе, 0 за државата. Ме разбирате, Митилинеос е 100-0, овие другите 3 може би се 50-50. Они нема државна помош, имаат 55 евра. Да, нема државна помош, со што јас го видов, се купуваат земјиште, се инвестираат сами. Можно е тие 3 да горат под наводници заради Митилинеос. За да помине Митилинеос и тие 3 се пикнати. Не знам. Тие се посебник, веројатно ќе се гласа за секој поединец. Секој поединец, ама сега 4-те се во пакет. Добро, да. Дебатата, значи, за овие статешки инвестиции, 4, започнува утре, гласањето ќе биде негде нешто подоцна, меѓутоа тој е апелот што вие го испраќате и до пратениците, и до јавноста, и до сите, и до председател од државата, и до техничкиот премиер, и до сите останува. Не знам, ви благодарам за гостување, о мене лично воопшто не ми беше убаво. Со целата почет кон вас, ове информации кои што ги споделите се грди, покажуваат апсолутна незалутаност, туку безобзирност на некои луѓе и ако ми дозволите само уште нешто, ако ми дозволите... А како мислите ние нас, кога доаѓам, изборуваме само за лоши работи? Кога не можам да дојдам да кажам дека ме изградиле, дека сме го направиле со моите студенти, со тие... Не со моите студенти, со колегите што сум работал во фирми кои што знаат да прават, што го граделе рек Битола, кај што сум бил на испитување, од почетка, од градба, од темели да ги гледаш, и сега немаш можност со нив да учествуваш во изградба на еден објект, затоа што во владата немаат намера за ова. Ме праша како? Па викам, донесите го законот за Чебрен, ви го испративме. Донесите закон за изградба на Чебрен. И ќе го градиме заедно сите. Многу боли кога се знае дека оваа држава 1500 мегавати има изградено сама, наназад 60 години, а сега некои во владата и некои директори во ЕСМ велат немаме знаење, немаме моќи, не знаеме, не можеме. Па како можевме 1500 да изградиме? Како можевме? Ние ги изградивме, Македонија ги изгради, наши луѓе ги изградија. Се што не знаеме, ќе викнеме кој знае. Пазете, ова е пак, ќе речем, контейнер системе гасна електрана. Не е тоа некоја вселенска технологија. Се купува, доаѓат тие од кои што ја купувате, ја монтират и тоа е. Тето го направивме без проблем. Луѓе работат во тето безпрекорно, тето работи без прекин. Како што тето работи без прекин и безпрекорно, не можеме сега да направиме ново тето, можеме. И имаме луѓето. И да не направиме ново тето, значи ние ќе доведеме ситуација да имаме едно тето со не знам колку вработени 400 ми се чини беше една бројка таму. Нема. Значи имаме едно тето, го затвараме. А не. И пренепа па, битики така речено, го затвараме не, тето. Нека проба. И од друга страна правиме ново тето со помала моќност. Зошто? За да некој направи огромни пари. Ова се огромни пари. Ова не е корупција. Тоа ново тето има договор за руски газ. Ме разбирате ли сега? Што правиме муабеца? Тоа ново тето Митилинеос има 10 годишен договор за испорака на газ од Газпром. Иако е само да кажам, вице-премиерот Битики вели дека не можел поради тоа што имал безбедносен сертификат, не можел да открие повеќе тајни таму поврзани со целата приказна. Знаел нешто што е јавноста не го знае. Уставно кажано, но и тоа... Овој новиот грчкиот руски газ е добар, а овој другиот е лош газ. Како и да. Професорите Атанаско Турелски и Костан Димитров се обидовте и мислам дека успеавте да ни доловите што на вистина се случува и благодариме за вечерашното гостување. Благодарим за поканата. Значи малку барем да не поканите за некоја добра вест. Да, да се надеваме дека и тоа ќе се случи. Не само пропаѓање на овој закон во собранието може ќе биде добра причина. Наша цел било добра шанса. Наша цел е овие бројки, овие штети да ги прикажеме на народот и пред се на 120 пратеници со идеја дека ќе ги убедиме да не гласаат закон.
Тоа е нашата цел. После оваа емисија и други емисии кои што учествуваат, и други медиуми што објавуваат ваши изјави, ниеден пратеник нема оправдување дека не знае дека прави знаа, национално предавство. Јас не сакам вие да го кажете ова, меѓутоа ситуацијата е таа. Бројките се јасни, знаат сите се. И уште нешто, ако некој сака да коментира од типот овие двајца професори, конкретно се нафатиле, не, туку и други професори, практично сите експерти во енергетската фела вела дека ова е штетно. Значи сите само ние дека. Нема еден што ќе каже дека е добро. Портпароли на луѓе што потпиша петиција до парламентарците. Позади нас стојат уште маса луѓе со сериозни функции. Да не ги редам сега по име. Апсолутно, нема потреба. Во социјалните мрежи имате маса видни професори, експерти кои што елаборираат многу јасно. Сега, да. Не сме само ние двајца. Повикот останува, почитувани гледачи, нема потреба да. И да се извиниме само да. Драган што еше музика во позадина, везилка во недела. Се слушаше, да, не знам се слушало. Кажуваат луѓе дека се слушало, пишуваат, се извинуваме за музиката, ситуацијата е трагична, мора да кажеме, не е за веселба за музиката, меѓутоа ние правиме тоа што можеме, апелот испатен уште еднашка. На душа на пратениците ќе оди овако помин. Тоа е тоа, почитувани гледачи, утре во 15 часот репризата издание на оваа емисија, а јас си Горан ќе ви се јавиме утре вечер повторно во 22:30 со нови гости. До тогаш пријатно.